Skywing Airlift се пофали дека стана национален авиопревозник, а потоа се предомисли. Во сообштението до медиумите прво се велеше дека Агенцијата за цивилно воздухопловство им доделиле решение за национален авиопревозник, а потоа поправија грешката дека ќе бидат редовен авиопревозник. Од АСВ потврдуваа дека добиле решение за редовно да оперираат на пет главни дестинации: Рим, Виена, Истанбул, Дизелдорф и Цирих. Skywings почна со работа минатата година и според информации на Сител, досега има заработено неколку тужби. Ја тужи холандскиот туроператор Каратанова поради неостварени чартер летови до Охрид, за кои биле исплатени однапред 265 000 евра. Заради давање лажен свифт број ја тужи и британската фирма. Тужба има и од поранешниот собственик на Skywings, бидејќи новите газди не е исплатиле договорената сума за превземање на компанијата. Во овој случај судот наложил замрзнување на имотот на новите собственици. Патниците пак за оваа компанија се жала дека и покрај тоа што рекламира редовни линии за повеќе европски дестинации, истите, речиси, и не ги остварува.